Zdravo, ovo je 16. izdanje na Videologije sa Zlatko Đereskim, digitalan kratok osvrt za aktualni filmski ostvarivanje, odnosno spontana kritička analiza koja je zbirna prvih pečatoci ilustrirani su podvižni sliki. Na današnji od repertoare Brigsby Bear, Dave McCary, а во мечето Бригсби станува збор за ТВ серијата Авантурите на мечето Бригсби, која била продуцирана за аудиториум од еден човек. Откако животот на Джеймс Поуп еднаш за секојаш ќе се промени, тој одлучува самиот да ја финишира приказната од серијата со која е обседнат. Да расчистиме една работа, идејата која стои за овој филм е доста бизарна, без разлика за наивноста која ја пропагираат визуелните решенија на филмот. Не е за препастувачка како пресвртот во одличен Mysterious Skin, но под шаренилото и левтерноста има горчина која накриво одгледува едно дете кое комплетно е загубено кога ќе согледа дека светот не завршува со предната врата на домот. Иако филмот започнува во еден постапокалиптичен бункер во кој се наоѓа нуклеарно семејство, и во еден миг дознаваме дека зад завесата на оваа представа се крие киднапирано дете кое комуницира со непостојачки луѓе на форуми, славејќи ги авантурите на ТВ серијата со мечето Бригсби, кое својот гледач го подучува на доблесни вредности, иако неговите конци ги подигнува Тед и Ејприл Мичам, глумени од Марк Хамил, мајсторот на войсовер кој прави војсовер во филмот, и Джейн Адамс, кој од сите погрешни причини на нехуман начин го присвоиле Джеймс Поуп во својот дом. Джеймс го глуми ко сценаристот на филмот Кайл Муни и навидум неговиот лик подсетува како некој близок роднина на Наполеон Дайномајт. Неговиот духовен водич му е мече кое говори, реалноста му е проектирана во заложништвото, а надворешниот свет е стран за него, непозната галаксија, туѓа планета во која за прв пат го вкусува животот, воспоставува пријателство, открива сексуален живот, прво пијанство на забава, не баре 20 годишно новороденче е фрлено во светот на адолесцентите и секоја интеракција со нив ќе му биде интензивна за тоа што му е прва. Единствениот механизам за восприемање на светот го има добиено преку култната ТВ серија која никој освен него ја нема погледната, а Джеймс Нис нејзина призма ги базира сите негови одлуки и го темели наивниот светоглед со културни манири и убедување дека тажно е што не може луѓето да го прават тоа што им било важно на нив, занемарувајќи ги собствените пориви, желби и стремежи за компромисот кој ги прави несреќни. Затоа момчето, кое му се заблагодарува на Google по секое одговорено прашање, решава да престане да биде скршен лик и да се врати во животот преку создавањето на серијата за омилениот суперхерој со морничав изглед, откако ќе открие дека има и други канали на ТВ уредите, освен музејските артефакти, односно VHS касетите од заробеништвото, бидејќи Трон, Хеви Метал и The Thing се култните остварувања во светот, а не Бригсби. Иако мечето Бригсби е филм за адаптирањето и аклиматизирањето на киднапираниот Джеймс во реалноста, наоѓањето на собственото место во светот и прифаќањето од семејството, со цел да го разбере неговиот травматолошки механизам, Джеймс бара вентил за издувните трауми, обседнувајќи се со создавањето на филмот, кој е негово парче од реалноста која му е наметната, но сака да ја продолжи. Сепак, моралната оска останува накриво поставена, со оглед на тоа што Джеймс на крајот на денот бил киднапиран цел негов живот и одземено му било правото на социализација и спознавање на светот. До суровата реалност филмот најмногу допира кога Джеймс ќе се соочи со луѓето кои се запознаени со неговиот живот од таблоидите и сакаат да го експлоатираат за хранење на собствените суети. Наспроти тој грозничав аспект, срцепарател на есената во која се сретнува со епизодистката од авантуристичката SF серија, која ја третира како филмска звезда. Евидентен е фановскиот пристап на заробеникот, кој на крај прави косплеј на својот идол, но неговиот ентузијазам го засенува со липсизмамот при врските со неговите пријатели кои ги третира како техничка екипа на сет, трансцендентирајќи од фан во фанатик со бизарен избор на серија за обожување и восхитување.
Dave McCary, режисерот на Saturday Night Live, го сними сценариото на Кайл Муни и Кевин Костело, визуализирајќи едно наивно остварување на соништата на еден изманипулиран лик и заедно со кинематографот Кристијан Спренгер на ТВ сериите Glow и The Last Man on Earth офати прекрасни кадри на отворено за време на снимањето на локацијата на метафилмот и максимално го искористи интериерот во домовите дизајнирано Брендон Тонер Конноли, во кој се создаваше серијата која ќе добие култен статус. Дэвид Винго, композиторот на Джеф Николс и Дэвид Гордон Грин, умее со милозвучна, но на моменти невпечатлива мелодија да ги наполни катарзните мигови на вдахновение на ликовите. Се појавува јасна дискрепанца меѓу Стокхолм синдром, родителите и биолошките кои се обидуваат да го реинтегрираат во обштеството кинапираниот син, но комичниот тон и безгрешноста на киднаперите во очите на жртвата делува вознемирувачки, неварок гледачот конзумира мувлосен сладор. Затоа, абсурдниот Sundance филм има уникатна, но неубедлива премиса, колку блиска, толку и далечна од Room во трагичните и од Be Kind Rewind во комичните секвенции, која, доколку не се свати сериозно, нема да направи штета. Иако ужива во забавувачката вредност, морам да признаам дека премногу е тешко човек да се поистовети со осамениот главен лик и неговата изолација, затоа што не може на човек да му недостасува тоа што никогаш не го ни имал. Меѓутоа, добре дојде на идејата дека фановската обсесија кон уметничките продукти како филмовите, стриповите, музиката, книгите и впрочем серијата која ја обожува главниот лик, ќе биде негово спасение. Што се однесува до мета-серијата за космичките авантури на мечето Бриксби, таа делува надреално, психоделично и ефтино, но доволно халуцинаторно за да ги заведе гледачите со својата магија. Ако морам да го евалуирам филмот, од мене Бриксби Бер има 3,5 од 5. Доколку ви се допадна 16-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!